Во следните минути ќе разговараме за зеленилото во Обштина Карпош. Се наоѓаме во Адреналинскиот парк, кој што многу наскоро ќе биде пуштен во употреба. Се чекаат само некои формалности за кои што ќе ни зборува во следните минути градоначалникот на Обштина Карпош, Стефан Богоев. Добро утро и добро дојдовте во утренски брифинг. Добро утро, добро дојдовте и вие во Адреналинскиот парк во Карпош. Навистина ми се допаѓа, морам да признаам како изгледа Адреналинскиот парк и верувам дека многу луѓе со нетрпение ќе очекуваат конечно да се пушти во употреба и ќе можат да се забавуваат на овие реквизити. Адреналинскиот парк се наоѓа на 7000 метри квадратни површина. Навистина е преубаво, меѓутоа би сакала да го почнеме разговорот и со оној другиот парк кој што јас ќе ги потсетам нашите гледачи и го снимавме ние пред неколку месеци кога почна да се прави парк, односно тоа беше депонија на 70000 метри квадратни. Докаде е, што се случува со овој парк? Практично овој парк Адреналинскиот и тој треба да бидат да представуваат една целина, иако покрај нив ќе поминува новиот мост на улицата Љубљанска, кој што ќе го поврзува Карпош 4 и Карпош 3 со Бардовци и Злокутјани. Меѓутоа, по кејот нормално, тие представуваат една целина. Во суштина, ова треба да е содржинскиот дел од паркот, нели, каде што има повеќе содржини за спорт, за рекреација, адреналинскиот дел кој што е позади на скейт паркот, карпата, детско игралиште, плоштадче и слично. Додека во тој парк повеќе, нормално, ќе има и вакви содржини, но ќе доминира зеленилото, бидејќи тој парк со градот го замисливме како нови бели дробови на град Скопје. Ова каде што се наоѓаме сега, токму така како што кажавте, околу 7000 метри квадратни, додека тоа е 10 пати може би и повеќе од оваа површина. Така да, верувам дека наредно лето веќе целосно ќе биде променет ликот на овој дел од градот и на овој дел од кејот. И граѓаните ќе имаат навистина прекрасни содржини и простори за рекреација, особено по мене битни јавни површини во време на пандемија од коронавирус. Зошто? Затоа што е многу битно да имате што повеќе јавни простори за дружење, каде што можат граѓаните, како јас и вие денеска, безбедно, на отворено, на расстојание да се дружат, бидејќи сме сите свесни дека ќе биде намалена она вообичаена дружба по кафаните и по кафулињата, која што, нели, веќе е сериозно ризична. Ова се јавни простори каде што можат сите генерации да се дружат, при тоа почитувајќи ги протоколите. Меѓутоа, едно дообјаснување за гледачите, рековте наредната година ќе може да уживаат во паркот кој што е малку подоле и не го гледаме, меѓутоа во овој парк ќе уживаат наскоро веднаш откако ќе ги добиете сите потребни документи кои што се необходни за конечно отварање на паркот. Зашто станува збор? Овој парк е во завршна фаза веќе, следува техничкиот прием во наредните 2 до 3 недели, бидејќи е, нели, финансирани од Светска банка, малку построги се критериумите. Меѓутоа, очекувам кон крајот на летото генерално да можат граѓаните да го користат и овој дел. Како што гледате овде, не се само спортските содржини и адреналинскиот дел, туку овде имате на крајот на криштата и шеталиште, кое што е прилично осветлено, со многу дрва, околу 70 нови дрва и околу 30 украсни растенија. Има и детско игралиште, малку подоле, целосно гумирано и има пристап од кеот, така да овој дел во вечерните и попладневните часови ќе биде поприлично фреквентен, така ни е и замислата, да работи во попладневните и вечерните часови, така би било генерално работното време, некаде после 17 часот. Денувива се информирав дека во тек се и активности за разеленување на училишниот двор на училиштето Лазо Трповски. Е сега, за оние кои што не знаат, не станува збор само за училишен двор кој што сме навикнати да ги гледаме со мала квадратура, дворот на училиштето е навистина голем и ќе биде исто така раззеленет и разубавен и ќе спадне во дополнителното зеленило на Обштина Карпош. Ке се вброи во зеленилото. Дворот во Лазо Трповски, граѓаните го знаат како е оној дел од дворот кој што гледа према Илинденска, спроти Мак Петрол бензинската пумпа и игралиштето фудбалско Локомотива, има 11000 метри квадратни. Таму донесовме и нова земја, сега се садат и нови тревни површини, редовно се наводнува, има ново игралиште за фудбал, за ракомет, за сервис, за кошарка, има фитнес зона и има детско игралиште. Сето тоа придружено, нели, со клупи, со нови дрва, околу 20 на дрва има нови. Така да тоа ќе биде навистина еден
малски парк, кој што ќе биде прилично голем и граѓаните имаат од тој дел на, на Карпаш среќа што воопшто имаат таков простор. Тој простор беше долги години запуштен, летно време пожелтуваше тревата и се сушеше, на вистина не личеше ништо, има сериозен потенцијал. Покри тоа што дечињата ќе може да си го користат додека работи, нели, училиштето во попладневните часови ќе може да го користат сите. И јас верувам дека со овој парк, адреналинскиот, со големиот парк, кој што го правиме со градот Скопје, со паркот сега што го спомнате во Лазо Трповски и со многу други локации на микрониво каде што садиме нови тревни површини со системи за наводнување, верувам дека до крајот на мандатот ќе стигнеме до бројката од близку 100.000 метри квадратни ново зеленило во Карпаш. Тоа е навистина, мислам дека огромна бројка. Градоначалник, го споменавме училиштето и сега сме некаде на почеток на учебната година, меѓутоа се уште сме зафатени од корона кризата, не можам да не ве прашам се прават ли некои последни подготовки околу приемот на децата во училиштето доколку нели се одлучи дека ќе се следи наставата од училиштето. Ние сме спремни со средства за дезинфекција, со пумпи за дезинфекција, кога и да почне училишната година. Во постојан контакт сме со Министерството за образование и наука, така да ги чекаме финално протоколите, ние сме подготвени. Градинките ја спроведува и анкетата со родителите. Интересот кај родителите се поклопува со максималната бројка која што можеме да ја поднесеме во градинките, а при тоа да се внимава на протоколите, така да и во тој дел сме подготвени. Во градинките веќе се направи за прв пат и дезинфекција на душеците, така да спремни сме максимално ние како општина и за училиштата и за градинките, кога и да треба да почнат, да почнеме и ние со работа. И уште едно прашање пред самиот крај, се појавија спекулации во јавноста, односно обвинуваат дека работите само за време на избори, односно пред избори. Дали се согласувате со овие обвинувања? Јас би го кажал следново, тоа се поклопува со случувањата во државата. Зошто? Јас во мојот мандат имав референдум, председателски избори, парламентарни избори и нормално наредна година се локалните избори. Тоа му доаѓа дека секоја година од 4 годишниот мандат имаш некакви избори. Не можеме ние да застанеме пред или после изборите и нормално е некогаш активностите да се погодат во предизбори, ако го имате во 4 годишен мандат, 4 изборни циклуси секоја година. Така да еве, ќе видат граѓаните и наредниот период дека интензивно ќе продолжиме со работа, сега и Халк Корнер спремаме во Лептокарија со Халк Банка, така да, а изборите веќе завршија, така што верувам дека граѓаните во Карпош ќе ги убедиме и верувам дека делумно и веќе ги убедивме дека практично ние работиме цело време. Кога и да има избори и да нема избори, мандатот е и краток за да стигнете да сработите се што сте замислили. Така да, тоа е тоа. А кратко е и времето кое што е предвидено за денешниот разговор. Јас тука некаде ќе морам да ви се заблагодарам за денешното учество во утренски брифинг и ви посакувам успешна работа и секако успешен одмор доколку се одлучите да користите годишен одмор. И уште еднаш ви благодарам за денешното учество. Благодарам и на вас и среќни празници деновите на граѓаните и ви посакувам и на вас. Убаво лето, заслуживте и вие да одморите.